Добар ден на сите. Значи, јас сум наблюдувач на изборните процеси од 94-та година наваму. Некој ќе помисли дека сум стара заради тоа. Не, многу рано сум почнала со наблюдување. И во сите тие наблюдувања се имам сретнато дефинитивно со многу голем број прекршувања на законите, кои треба да овозможат слободни и фер избори. Значи, со насилство, со тепање, со подкупување, со мамење и полнење на кутии, со бугарски возови, автобуси, комбиње и други превозни средства, семејно гласање, прокси гласање, мешање на државата и партијата, значи и она последното што го имавме, ставање и вадење од избирачкиот список, и јас сум едно од тие кои што кога дојде време да гласам ме тргна од избирачкиот список, па наредниот ден пак ме вратија, така што ги имаме доживеано сите тие прекршувања. Меѓутоа, лично мислам дека да, овие прекршувања ќе продолжат и понатаму. Не можеме туку така одеднаш да се справиме со нив, токму заради тоа и ни е потребно наблюдувањето. Само за мене суштината на проблемот е на едно друго место. А тоа е во остварувањето на слободата на изборот како столб на концептот за човековите права. Мислам дека во целиот овој период, од осамостојувањето на Македонија до денес, некако го изгубивме тоа како нешто на што би требале да работиме, а тоа е на поимот на слобода на избор. И ги заборавивме основните елементи кои што ја прават, ја чинат оваа слобода. Првиот елемент е онаа економска независност. За да можат луѓето слободно да гласаат, треба да не бидат зависни економски од државата. Во ситуација кога во Македонија, значи државата се појавува како еден од најголемите работодавачи, многу е лесно луѓето да бидат економски зависни од државата и на тој начин да бидат и многу зависни во процесот на гласањето, односно во остварувањето на правото на избор. Вториот елемент со кој што не успеавме да се избориме сите овие години, а на кој што ќе мора сериозно да работиме, тоа е стравот. Луѓето во Македонија се плашат. Се плашат кога излегуваат да гласат, се плашат дека ќе бидат видени, се плашат дека некој ќе знае за кого ќе гласат, меѓутоа се плашат најмногу од се од последиците од своето гласање. Значи, не станува збор за обично менување на политичката структура која што ќе дојди на власт, туку станува збор за страв, за губење на работното место, за губење на било каков облик на бенефиции, за губење на бизнисот и слично. Значи, доколку сакаме да зборуваме за слобода на избор, мораме луѓето да ги ослободиме од тој вид, од тој облик на страв. Третиот елемент е незнаењето. Во Македонија целиот изборен процес се сваќа како излегување и заокружување на еден број. Меѓутоа, луѓето многу малку знаат. Знаат за кого гласаат, знаат што им нуди тој за кој што гласаат. Многу малку имаат валидни и соодветни информации врз основа на кои што ќе можат да го изградат својот став и врз основа на кои што ќе можат на вистина релевантно да гласаат. И сушност тука е онаа најголема манипулација на политичките партии. Свесната конфузија која што политичките партии ја создаваат при секој од изборните циклуси и која што гледаме дека и во моментот почнува да се создава. Имено, луѓето не знаат сушност за што излегуваат да гласаат на локалните избори. Она што можеме да го видиме е дека веќе во моментов дел од политичките партии зборуваат за промена на ера.
промена на промена на цел систем. Цело време се зборува за некоја прекретница и цело време се, ја не знам дали сте забележиле, во секои избори се вика, ова се најважните избори во Република Македонија. Од 94-та година наваму, јас слушам за тие најважни избори, кои што во моментот која ќе бидат завршени, одеднаш се ќе се промени, одеднаш ќе преминиме во некој нов систем и одеднаш ќе почни се од корен, се од ново. Ќе се направи пробеда која што ќе значи квалитативна промена на животот на луѓето. Да речеме, луѓето немаат представа сега за овие локални избори дека гласаат за домакини што треба да им дојдат во општината, домакини кои што ќе треба домакински да ги трошат парите, не гласаат за промена на името, не гласаат за тоа, за високите политики кои што значат односи со соседите или пошироки меѓународни односи. Не гласаат за тоа на кој начин државата ќе ги гради политиките во однос на миграциите, мигрантите и слично. Туку гласаат за тоа како ќе биде решен проблемот со канализацијата во општината, како ќе бидат решени водоводите, како ќе биде решено со урбанистичките планови, со сечењето на дрвата. Значи, многу елементарни, многу приземни работи. Меѓутоа, наместо да се зборува за тоа, одеднаш се отварат, како и при секој избори, сите можни големи теми. И автоматски во главите на луѓето настанува една голема конфузија. Тие воопшто не излегуваат да гласаат за некој кој што ќе треба или кој што ќе знае или кој што ќе може да одговори на предизвиците во конкретната општина, во конкретната заедница, туку гласаат за иднината на Македонија. Секој избори, независно од тоа дали станува збор за председателски парламентарни или локални избори, ја мислам дека иако имаме избори за местни заедници и за кучни совети, ние повторно ќе гласаме за иднината на Македонија, за местото на Македонија на светската мапа и за се она што представуваат некои големи замисли поврзани со историјата, денешнината и сегашност. Значи, да, треба да внимаваме на сите елементи кои што ги имаме до сега воочено и кои што постепено, многу постепено пробива и во извештаите на меѓународната заедница. Тука морам да кажам дека во почетокот имавме едни многу меки, едни многу свилени кадифести извештаи на меѓународната заедница, па по полека пробиваа вистинските проблеми и на вистински и многу отворен, па дури и малку суров начин во нивните извештаи. Мораме да внимаваме и на овие избори за истите тие елементи. Меѓутоа, сметам дека ние самите мораме да почнеме да правиме една системско предвижување, една системска прекретница во она што ние го бараме, а тоа е градење на базата на слободата на изборот на луѓето, кое што ќе бара многу повеќе работа и многу повеќе поврзување со она што значи концепт за човековите права. Благодарам.